Nažalost, situacija ne je dobra. Znači, to što je po zakonu izgleda sve da je dobro, samo ne se počituva. Znači, nažalost, ovo Makedonija su godine nije se borime za zelena agenda, za podobra životna sredina, no nikako работите da odat napred. Iako ima, ete da kažem, neki pritisok od evropskava agenda da se ispolnuvat neki kriterijumi, oni se ispolnuvat samo vo hartija, vo zakoni, no dovoljno je da izlezeme nadvor od našite domovi, odmah nije će gledamo deka situacijata je haotična, kako od самите од нашите нечисти улици па до огромните загадување од големите индустрии па до со проблемите со малите хидроцентрали, со дивите депони и така натаму. Значи секојдневно ние се соочуваме со овие проблеми, како во летниот период со пожари на диви депони, па така и во зимскиот период. Значи, ситуацијата е доста алармантна. Нажалост, наместо да напредуваме, ние одиме назад. Од тоа што знаеме, Министерството за животна средина во буџетот за 2023 година го има најмалиот буџет со 0,7%. Каде замислите, годишен буџет за републичките инспектори за животна средина е смешни 4000 евра. Значи, ова е подценувачки, со ова ништо не може да се постигне, ова е веќе дали играње мајтап, дали не знам како да се изразам. И најголемиот проблем тука е големата метастазирањето на културата на казни во Македонија. Значи, вие за која гледате како се третират судски монтирани процеси, каде се изгореа 14 луѓе, каде автобузи, со автобузи загинаа луѓе и ништо не се воведува и после да зборите за животна средина може би е луксус во оваа земја. Значи, проблемот е во големата слика дека метастазирањето на културата на казнивост, не знаеме која онкологија може да ја спаси Македонија од овој рак. Значи, проблемот е доста сериозен. Како стои локалната самоуправа? Иве, ке го земеме Тетово како пример. Колку самата општина сака и има воја, иве, настрана буџетските средства кои ги одвојува, да вложува во зелените политики, барем на локално ниво. Барем она што е, нели, што ким го возможи подобар живот на тетовчани. Мизерно. Може да замислите дека Тетово 20 години нема ни една цистерна за мијење на улиците со вода. Ни една, нула. Значи се користи некој ФАП од пожарникарската служба од 70-тите години. Значи врие од прашина по улиците, 20 години ништо нема, зелени површини ништо, значи нема, буџетот гледате нула е за инвестирање. И оние мали зелени јавни површини што се, во последните години локалната власт во соработка со урбаната мафија им дозволи ги затвори очите пред сите нас, оние мали зелени површини да се рушат, да се бетонизират, да се претворат во паркинзи кои да кажам според закон за изградба на некоја зграда се предвидува колку паркинзи треба да има, значи у хартија ги имат кога се дава дозволите, а во практика не се, па оние се жртвуваат зелените површини за користење, за бетонизирање и на таа мала зелена површина. Значи, да кажем, ако само градскиот парк во Скопје има околу 130.000 метри квадрати зелена површина, ако Битола има околу 92.000 и Струмица 85.000 метри квадратни, само едниот парк, толку, во Тетово имате смешни 8.000 метри квадрати, само еден парк. Значи, наместо да се прават нови простори зелени, тука ништо не се прави. Значи,
Обштината, инспекторатот се комплетно нефункционални. Дали постои правен лек за тоа? Дали постои можност некоја да се излезе од таа ситуација за Татовчели? Какви се вашите предвидувања и прогнози? Нема, значи, локалните власти се бават исто као централната со популизам, не можнува ништо од место, проблемите економски, дали, значи, од граѓаните имат доста за нив побитни проблеми, као да овој проблем им изгледа као да е лукс, значи, животната средина. Да, ама се бек, нели, животната средина и незиното одржување влија и на друго. И на здравје, и на све, да. На здравјето, на економскиот, социјалниот стандард и така натаму. Така е, ете, ние колку можеме да притискуваме, али тоа е тоа. Значи, се менуваат нон-стоп локалните власти, но ситуацијата е останува иста. Политичарите, која од нивна перспектива, која слушат за зелени агенди, за нив зелено е зелените долари или евра што би ги добили од европските фондови. Значи, они мислат од прво мислат на пари, на милиони што ќе добиваме, од нив како може да заработиме. Значи, имате политички партии кои врска, значи, најзлосторнички се во делот на животната средина, уништувачи кои масакрират све, а оние што на лицемери изгадат, значи, изиграват кампањи со зелени бои. Значи, сме виделе, тоа е комплет е вон сенсо, значи, како што знаете, во дел на влада се некако директно или индиректно поврзани со олигархија, која гази пред се, значи, се недостапни за законот, ме видели со скандали по Кавадарци, по Струмица, по Рудници, по одамна знаеме како беше со Јокром, по Железара, Усија и така натака. И големите моќници кои се најголемиот фактор на загадување и на злоупотреба на животната средина се недостапни на ова законодавство, за жал. И тоа е најголемиот проблем за злоупотребување на овие зелени агенди за кои ние немаме, значи, довербата е нула. Значи, ние пред неколку 5-6 години имавме некои работни групи во собранието, во некои комисии за животна средина, и една од работите што баравме да се најде некоја модификација на закон за инспекторатите на животна средина да имате ингеренции некако како УЈП што има. Значи, сите фирми, ако правиш некоја грешка у финансискиот дел, сите се плашат од УЈП. Додека никој не се плаши од некој инспекторат како што се плашат од УЈП, ништо нема да имаме. Значи, казните се првиот елементарен начин како може да разбират оние што загадуваат. Значи, вие, ако знаете, пред 2-3 месеци во некое село у Полошко се палеше дива депонија, не знаеме како они добиле дозвола од Министерство за животна средина, собственикот на дивата депонија, на новинарите кои сакаа да снимат, им се закани со живот, значи, пред камери рече дека сум спремен да одам и во затвор, ако ќе ви направам нешто, значи, го уцени новинарот, значи, што се крие таму? Значи, според Архусовата конвенција, знаеме дека, без разлика дека е приватен имот, ако има влијање во животната средина, мора да има пристап и граѓаните, и граѓанските институција, камо новинарите. Значи, ти ако нешто криеш од новинарите, тоа значи, правиш некој криминал. Правиш некој големо злосторство. И тука институциите ништо не се направи. Значи, овие 30 години, нали, има кривичен законник каде за некои злосторства има од 4 до 10 години затвор. Дали имаме ние до историјава на нашата земја до денес некој кој лежел затвор? За еколошки криминал. Барем еден месец, а не 4 до 10 години. У закон пишува, но не се... После видовме дека тој собственик е близок на голем политичар. Значи, ти не можеш така да се закануваш ако
не ти стои некој позади. Да. Значи, сите злостворства имат адреса политички партии. Значи, нема држава, политичка партија е на це, и они го прават ова злостворство, никој не може да им направи ништо, си поминува све, свака чуда, три дана, и еве кај сме. Значи, цело лето се палеа диви депони, ништо никој преземаше. Државниот инспекторат, као тоа било нешто инцидент тој ден, а тоа нон-стоп тече со години, они е некои смешни казни, као да тоа било парични. Да, парични. Да. Целата клима тука е многу демотивирачка. Еве да ви кажам конкретен пример, пред неколку недели имаше неколку протести и пред влада од селаните на село Долно и Горно Конјаре, во реката Пчиња, каде на најкриминален начин, значи, се работи противзаконски, од големите притисоци инспекторатот на крај излезе на терен и веднаш, значи, тоа што веќе се гледа со очи неколку години, донесува решение да се запира работењето на фирмата која копа таму. И замислете, значи, граѓаните, значи, и после решението, оние се уште, значи, тера да работат. Што треба да правиме тука? Кој е веќе надлежен? Дали треба некој самите селани да се ја земат правдата на свои раце, па нешто да се испровоцира на некој некој друго сценарио? Значи, тагиравме се на Министерство за внатрешни работи, на други институции, значи, тука е голем хаос, значи, кој инспектор ќе доаѓа, значи, ти си правиш решение од твојата област, донесуваш некое решение и никој не те ферма, значи. Некоја фирма е над тебе, над закон, над све, али не може да биде така едноставно над закон, ако пак, ќе ќе повторно, не ти стои некој голем моќник позади. Значи, како да мотивираш ти сега млади, ај да бидете инспектори, ај да бидете ова, тоа, значи, ништо. Значи, закон, све се заробени, правни системи нема, комплете распаднато, значи, метастаза на култура на неказнивост. Значи, овој рак, не знам која онкологија во Македонија ќе може да е лечи. Значи, вака ситуацијата како е многу, многу трагична. Колку на младите детовчени ова им значи еколошкиот аспект од нивното живење? Дали тие се инспирирани и мотивирани да се борат за заштита на нивната животна средина, од било кој аспект? Па ние, пред COVID посебно, значи, имавме неколку презентации по основни и средни училишта, принтавме двојазични брошури за базичните знаења за животната средина, за екологија, за рециклирање, како може секој поединец од себе си да придонесе толку што може за зачување на животната средина. Младите, да, они колку помлади толку се поентузијасти и поптимисти, додека не го сфаќаат големата слика на реалните проблеми или кои се генератори на реалните проблеми. После некој време кога се соочува дека нешто секогаш нешто ќе излезе, имате препреки во реализирање на тие цели, на тие идеали, на таа кауза за подобра животна средина, као некако пак се демотивират од ова борба. Но ние, како и да е, ние не се, значи, иако може да звучи као реалноста е песимистичка, но никако нема да остапиме од нашите цели. Значи, ова борба е долгорочна за подобра животна средина. Значи, како што видовме и со борбата што ја имавме со пред 8 години со Јуохром, значи, со бројките што ги имавме пред и после, веќе имаме 60%, нивото на загадување е доста намалена, значи, црно-бело тоа се гледа, значи, ако тоа беше најзагаден град, не само во Македонија, подалеку, со бројките испадна сега е во 10-то место
значи од другите градови во Македонија, но тоа треба да не поттикнува да се бориме за другите проблеми. Значи, се имаме доста проблеми, како што спомнав, со локалната власт, со хидромафијата во Шар планина, со, пак ќе кажам, урбаната мафија кои и која работат, значи, они узурпират јавни површини, не работат според законот, значи, да не имитуваат прашина и други отпадоци. Инспекторите на општината со нив пијат кафе, не на да ги казнат. Значи, имаме доста реални проблеми со кои треба да се соочуваме едно по едно. Значи, може да изгледат мали, но сите овие придонесуваат во загадување на воздухот. Јас би бил среќен ако ние ќе достигнеме околу 10% да бидеме као Словенија. Значи, и као граѓани, и као држава, и као политичари, и као партии. Значи, ако би имале некој премиер кој би издвоил само 2 часа неделно од неговото работно време за животна средина, тоа би значило многу за нашата држава. Значи, многу е битно, он главниот, ако има свест или нема за животна средина. После тоа, хиерархиски, да. Ако имате, да речеме, ете премиер као дел од извршна власт, кој нема осет за животна средина, после сите доли министерства и инспекторати и све, тоа оди под некоја инерција на демотивирачки начин на работа. Ева да речеме да почнеме од водата која е најбитна. Значи, ние проблемот со воздуот во Тетово го завршиме, но Скопје делот со водата, со Раче, не знаеме каде во долгорочен план Скопје што ќе прави со вода. Значи, е град со околу милион жители. Сите понекогаш некој новинар ќе се јавува, ќе прашува и толку, а не знаеме што ќе биде со тие извори кои може да бидат реално голем, сериозен проблем во долгорочен план. Да. Значи, сериозно треба да се... Значи, не сакаме ние да бидеме себични само кај ни од Тетово со воздух завршивме работа, но треба да видиме и за Скопје. Ние као организација без разлика дали Тетово, дали Скопје, дали сме биле во најдобра можна соработка со разни организации, било од Битола, од Велес, од Кавадарци, да се сплотиме и издружиме за што поголем притисок, било каде што има жешка точка. Значи, тука треба да се направи голем и притисок, па и свести на луѓето кои се, онака да кажем, decision makers. Значи, ништо не може да направат граѓаниве кога за жешкиве точки оние што одлучуваат не се одлучни.